civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Ова наше совремие во коjem често се говори за тоа дека е една хибридна војна или хибридни закани против демократијата, се разбира дека едно од основните алатки, едно од основните оружја всушност е токму дезинформациите и говорот на омразата, особено во доменот на етничките и на верските припадности. И во таа смисла гледаме дека поларизацијата, стравот, несигурноста, поделбата, шовинизмот преовладуваат како дел од арсеналот со кој располагаат центрите на моќта кои сакаат да ја дестабилизираат секоја демократија, па така и македонската. Што институциите можат да направат и што прават да можат да им застанат на патот на ваквите закани во општеството. Се разбира и дали и колку можат да направат институциите, а секако и граѓанското општество и ценетите медиуми во оваа битка. Дали може да се осврнеме на тој дел? Може секако, и моја омилена тема всушност на тој докторирам, посебно на јавното мислење, затоа што по струка сум и новинар, и цело образование поврзано со новинарството. Но сметам дека не може изолирано само медиумот, само организација цивилно општество, само државна институција или било која сама личност да издвои победа во новиве предизвици. Значи, со појавувањето на печатарот се предизвикува начинот на пласирање на вести во тоа време. Истото се десило и со радиото, истото се десило и со вестниците, истото се десило и со телевизијата, истото сега се дешава и со интернетот, кој што го предизвикува сегашниот естаблишмент, кој што не може да се снајди, да се прилагоди на новите околности кои што ни ги донесе интернетот и поседувањето на индивидуален медиум од сите ние преку Facebook, Twitter, Insta, TikTok, било која платформа, YouTube, што сакате да имате, си имате свој медиум каде што може да си пласирате и да си креирате публика. Може да креирате вистински вести, може да креирате лажни вести, може да водите пропаганда, може да ширите дезинформации со поттикнување на било какви немири. Ги следевме резултатите на дезинформациите на претседателските избори во Америка 2016 година, со Брекзит во Британија следната година, па после имаше влијание на изборите во Германија, на изборите во Франција, па се обиде на изборите во Црна Гора, па и изборите кај нас, и на крај, ако се сеќавате, имавме еден таков напад хакерски врз Државната изборна комисија на дента на објавувањето на избори, и замислите што би се десило ако со еден таков упад се прикаже друга слика за резултат на избори, отколку што е таа реалната во кутиите на гласачите, и која би била реакцијата на поддржувачите на таа партија која што би се прикажала лажно дека е победник на тие избори, кога би ги прифатила резултатите од тие избори дека се легитимни? Никогаш. Затоа што ќе смета дека е изиграна демократијата. Ова е директен напад врз демократијата како што ја познаваме, и ние треба да ја најдеме формата за да се прилагодиме на новиот предизвик на нашето време, како што тој бил се уште дури од печатачот, па интернетот и телевизијата, радиото и вестникот. И затоа велам дека единствен елемент не може да даде успешен придонес во целиот мозаик на општествениот предизвик. И ќе треба заеднички да идентификуваме дезинформација, да идентификуваме лажна вест и да ја јавно да ја предизвикаме и да не биде прифатливо. Во институциите, во владата работиме. Јас сметам дека посебно и државните медиуми, значи и националната телевизија, но посебно МИА како агенција за медиуми треба да биде многу поактивна во лиферување на вестите кои што се
посебно во војната против лажните вести, и да се има посебен оддел, посебен сектор кој што ќе работи на ова. Може ли за проверка на фактите? Апсолутно. Имаме неколку, ако не се лажам, два проекти од невладини организации за проверка на фактите, но не го постигнува ефектот затоа што луѓето денес го читаат насловот, не ја читаат содржината и преку насловот си креира собствено мислење и убедување за прашањето и на тој начин следствено реагира. Додека стигне вистинската вест, тогаш е веќе многу касно. Тоа е како демантот, нели? На една вест дадена. Затоа мислам дека и треба се, може би ја да се заложам во владата за овој дел, дека државните новински агенции би требало да бидат многу поактивни во овој дел, а секако и мејнстрим медиумите кои што се тука пред нас да застанат на линијата на фронтот против дезинформациите, лажните вести, наменната пропаганда. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.